Во Република во пладневниве часови во централните делови времето е сончево со мала до умерена облачност, а по планинските региони сѐ уште има малку зголемена облачност. Врнежите кои беа од снег на северозападот и североистокот од Републиката престанаа, но низ Републиката дува и повремено засилен северозападен ветер. Тој е најизразен вдолж повардарието и на источната страна од Републиката. Повремено брзината на ветерот на удари достигнува и до 70 километри на час, а во Струмичко и во Штипско повремено е над 50 километри на час. Температурите во 11 часот се од -3 степени во Лазарополе, па сѐ до +8 степени во Гевгелија, а во Струмица температурата во 11 часот е 5 степени. До крајот на денот ќе се задржи сончево со мала до умерена облачност, поголема во планинските региони, и ќе продолжи да дува северозападниот ветер, повремено и понатаму засилен вдолж повардарието и на истокот, а најдоцна во денот, па и во вечерните часови сѐ уште ќе биде со умерен интензитет на југоистокот од Републиката, па исто така и во Струмичко. Во текот на утрешниот ден ќе биде суво, насекаде со негативни утрински температури. Наутро во Струмичко температурата само -3 степени, а дневната до +10 степени. Утре ќе дува повремено умерен јужен ветер, а во попладневните часови ќе се зголеми облачноста. За време на викендот ќе превладува променливо облачно време, од сабота попладне со врнежи од дожд, на планините од снег. Во недела врнежите ќе се пообилни, на крајот од денот ќе се префрлат на истокот, а ќе поминуваат од врнежи од дожд во врнежи од снег, понекаде и на повисоките места. Врнежите ќе завршуваат во понеделник наутро, а преку денот во понеделник ќе биде студено и ветровито. Утринските температури во недела малку ќе се покачени, насекаде над нулата, а потоа од понеделник повторно наутро постудено и кон средината на неделата полека температурите наутро се пониски.